Čido majkino, ako te zamolam ništa, ki me poslušaš? Kaži, majko, ako ovo nisam te poslušal. Taka je ubavna majka. Ti si poslušno, dete. Da pojdeš do kokošarnikot na baba Pavlina i da zimeš nekoje jajce. Puto ubavo da si gi spržim i slatko da si se najadem, a? Ajde, odi. Mama, pa ti sagaš jaz da kradam. Ne, to ne je kradanje. Samo dođeš da si zimeš. I da vnimavaš nikoj da ne te vidi. Ama mamo, straf mi je. Nema toga ništa strašno. To ne je kradenje. Nema ništa strašno. Ako ne je kradenje, ako ne je strašno, odi ti zemi se. I sega ja sakodam, ja sam golema. E toga ške liči na kradenje. A ti, vakov, ubav, dete, nikoj nema da zabeleži. Mamo, se plašam. Сакаш да ти се налутам? Сакаш? Ајде, оди. Ајде, чедо мајкино. Ајде, те молам. Ајде, оди и зими некоје јајце. Ајде, ке одиш? Ајде, убавна мајка. Ајде. Па ние, зашто немам на кокошки? Ама сега доста прашуваш. Доста прашуваш. Ајде, ајде, појди и зими некоје јајце. Ајде, оди, оди, оди. Ajde, brgu, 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 brgu. Odi. Vojedno šiše i malo mastilo, pa se isturilo. Jedan, dva, tri, brojiš sega ti. Ja zbrojam. Baram. Елате, брзо дојдете! Тоа таму да не е крста како краде јајца. Нависти... Да одиме да ја кажеме на баба. Ајде! Убав тој на мајка, убав тој. Виде дека не беше страшно? Како не беше страшно? Умрев од страф. Така дека ти беше прв пат. Ке се научиш. Ама пак не, мамо. Ви како не? Има грозје, има бостан, има јаболчиња, па и некоја коковче. А после може би нешто уште поголем. Полека, полека ке свикнеш. Ама мамо. Не мама. Ке ме слушаш јас како те учам. Добро? Бабо, бабо! Е! А? Само да знаеш што сме видели. Што? Ова што ќе ти го кажам, нема да поверуваш. Што е тоа? Толку страшно и чудно што се случило, а јас да не можам да го поверувам, а? Ајде, кажете ми. Го видовме крста на тетка Милка. Како краде јајца? Вистина? Да, да. А од каде? Од нашиот кокошарник, бабо, од нашиот. Од нашиот, вистина? Ами кога го видовте? Зошто не викнавте по мене или по него да викнете? Па, а не знаевме прво што прави. Се миславме дека така си оди, па после го видовме со јајцата под кошулата. А-а-а! Не сакавме да го засрамиме, но ти е мал. Така, умни ти е на баба. Умни девојчиња. Така, да не го засрамите, арно што не сте викнале. Нека си ги јадат со здравја јајчињата, нека. Мале чок е уште. А ние сега? Ќе јадеме? Каква топеница сум ви направила под вршник. Со масло, со сирење. Ајде, ајде. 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 Добар ден, Милке. О, добар ден.
Добар ден, Балсавлино, како си, добра? Е, како што сака горниот, така. Арна сум, Арна. Арна, да не се желам. Да не сакаш кафе да ставам? Не, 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 не. Фала, фала. Понудено како испиено што велат. И како сакаш? А, за друго сум дојден. Бајги време се мислев да дојдам, да не дојдам, да ти кажам, да не ти кажам за... Море, море, оддалеку ја зафати работав. Неќе да си дојде на Зарно, а? Па и не е Зарно. За малото твое, за крстета дојдов. Да ти кажам, немој да се лутиш, Зарно ти кажувам, му фаќа раката. Полека, полека. Ти сакаш да ми кажеш дека детето моје краде? Е, краде? Да, вистина, го имам видено неколку пати. И момичињата, внуките мои, и тие го виделе. Баба Павлино, сега си дошла и повеќе да не ми доаѓаш. Во двор да не ми плесаш. На детето моје збор да му вадите. Крадец да го правите. Не ти е срам? Милке. Ами јас, ако сакав збор да му вадам овде, ќе бев кај тебе. Ќе одев од куќа на куќа, ќе кажував. Зарно ти кажувам, еве, денеска јас сум го видела. Ама утре ќе го види некој друг. И ќе отекот ќе го изеде. Ти реков да си одиш и повеќе да не ми доаѓаш. Ке му покажам јас убава. Му реков 4 да ги отвори. И таа па нема што да прави. Застанала везда на порти и гледа кој како поминува, што прави, зошто прави. Добар ден. Добар ден. Леле, од памет ми извади. Кога влезе? Како влезе? Е, мајко, работата е да влезам, а да не ме видиш. И така ги правиш работите, а? Е, гледај, мајко, каков син си одгледала. Ау, што се убави! Го изучи ти занаетот на занаетите. Леле, леле, леле. Кажи од кого се, од каде? Мајко. Кажи. Мајко. Поарно ќе да не знаеш ни од каде се, ни од кого се. Умен тој на мајка. Точно знаеш што треба да се знае, што не треба да се знае. Така е. Така е, во право си. Поарно да не знам. Оти каква сум... Ама не можам да издржам. Еве, кажи ми, од нашево место си ли од страна? А? Овие се од страна. Од страна. Ке има и од нашево место. Ќе има, мајко, ќе има. Да сум ти ја здрав и жив, ќе има. Така е. Тики сега, ај сток ми ги таму парите и дај ми нешто да јадам. Гладен сум. Сега, знаеш каква вечера ќе ти донесам? Најубава! Само да ги стокмам. Убав тој на мајка. Ах, го изучи занаетот. Еве вечера, веднаш. Thank you.
Застани, синко, застани. Што да те лапа? Прашам нешто, Крсте. Овие Митковски не... Дома се? Те видов дека от таму излезе, а рекуа дека нема да бидат тука. Па да те прашам... Не се дома. Бев... Ми треба нешто, ама... Ги нема, не знае дека се дома. Не знаеше? А манбер, синко, сите знаеме дека не се тука, и тоа одамна не се тука, ти не си знаел? Аман, море бабо, ами тие мене ли ќе ви кажуват кога се дома, кога не се? Ова работа не е нарно. Ќе одам јас. Ќе одам, нека се лути, ќе одам кај мајка му и ќе ја кажам. Ќе одам. Си ти до сега? Немам друга работа. Ке седам, ке те мислам. Дали те фатили или не? Де, мари мајко. Со другарите останат малку. Прво ке си дојдеш дома, да видам дека си арен. После другарите. Мајко, нели кога бев мал, кога ме учеше на овој занает, ме учеше дека нема од што да се плашам, дека не е страшно. А сега ти се плашиш. Арно. Донесе нешто? Донесе? Амори, мајко. Кога сум се вратил јас со празни раце, а? Ова знам и од кого е и од каде. Е, за ова ништо не те прашувам. Лела, синко, Килибар? Килибар. Еми работата која ќе ја фатиш од почеток, треба докрај да ја дотераш. Така е, убавна мајка си знае тој, ама... Ај, да не прашувам. За ова не прашувам. Е, да не прашуваш. Не прашувам. Ама, другарите прашуваат. Што те прашуваат? Се сумневаат. Прашуваат од каде кај мене толку пари. Многу сум трошел. Од каде? И ти што им кажуваш? Што им кажувам? Ки мамам. Деме од дедо, од татка останало некое злато закопано сме го нашле и... Е, убаво де? Е, убаво, ама... Не фаќа место, а? И па, синко, време е да подзапреш малку. Јас ти кажав се што знам. Ти го предадов занаетот. Сега ти треба да му ја мислиш како и што треба да правиш. Оти твојата глава си ја ставаш торба, не мојата. Ха! Да не сакаш да каснеш нешто? Не. Да ти донесам. Не, јадев во мејаната со другарите. Ете го. Јадел во мејаната. И после зошто прашувале другарите? Прво ќе си дојдеш дома, ќе јадеш дома и никој нема да се чуди од каде ти тебе пари да јадеш мејана. Де, јадев и ете. И... Ако ме прашаш мене што мислам и како мислам, јас свака мислам. Најарно ќе ние да си ги собереме парталите од тука и да одиме некаде на некое друго место. Кај што никој не познава. Кај што не знаат дека бевме сиромашни и дека сега сме бога. Да ги подспастрам овие, па
Држи место, муабетов. Ама, до тогаш подзапри малку. Ја и подзапри да. Во крвта ми е влезено, мори ме. Раката еднаш која ќе фати, ако не украдам ништо во денот, како жив да не сум. Ајде, ајде! Добар ден. Повели! Ти го познаваш човекот и јас не го познавам. Абе, го имам видено некаде, ама не ми е познат. Ти, Крсте, си? А? Не. Не. Да. Да, Крсте сум. Е? По тебе сум дојде. А што бараш? Дојдов да го водам синов твој кај кадијата. Чекај бе, чекај, порека, што барам јас кај кадијата? Ништо лошо немам направено. Да? Сус? Ама... Сус? Што ти бараш кај кадијата, јас не знам. Ама тој знае. Е, тој ќе ти каже. Ајде, врви пред мене. Мајко, ти не бери гајле, чекај ме јас ке се вратам. Не, ајде бе, врви пред мене. А му реков да подзапре малку. Може ова работа да ги мамаме? Сега ќе те фатам јас тебе. Што бе целава работа? Ај! Ај! Како те викаат? Крсте. Крсте. Не е Крсте. Не е Фендикадија. Шо не е? Нема таква сила што ќе ме натера да признаам нешто што не сум направил. Мури шо и дарзи бил. Не знаеш колку луѓе дојдоа од местово и кажа оти ти си тој што кради во околијава? Демек, дошле ти кажале и ме виделе кај што крадам, а? Ами како? Добро, Ефенди Кадио, а... Еве и јас можам да ти кажам дека сум видел некој кај што краде. И? И него ќе го осудиш? Чекам да дојдат луѓето мои и да го донесат тоа што треба за да те осудам. Дотаму дојде работата, а? Ао, сакав, одам не сакав за Крстета да ти кажам, ама ај си велам да не се налутиш. Што да, што да ми кажеш? Што? Ај гле си работата. Може? Може. От шо си ја гледав работата, довне ти дојде работата. Ај, тргни ми се од патот. Е, нема да ти се тргна. Нема. Имам јас многу закажување кај судијата. Аха, тргни ми се од патот. Какви?
Ештреф! Буйрум, ефенди Кадио! Ело! Буйрум! Ги донесе работите? Ги донесов. Каде си? Музафер! Буйрум, ефенди! Дойде вам! Каде се работите? Еве и се, под Шамијава. Еве, ефенди Кадио, ковчеже. Полно со разни вредни работи. Прстенчиња, березичиња, гетанчиња. Чисто сребро, табакера. Табакера. Сад. Сад. Тилибар. И ува. Аха. Алтани. Ува не мој. Силбе, твоје било. Еве, ефенди Кадио, ова се работите. Луѓето од кои што беа украдени, си ги препознаа. Епа, Крсте, ова мене ми е доволно за да те ставам на бесилка. Сите знаеме, Крсте, што бевте и што сте сега. Овие кучи и ниви не се од дедоти, туку од крадење. Ова мене ми е доволно да те ставам на бесилка. Баргу ке се простиш, за некој ден ќе се простиш од живота. Немам што да кажам, ефенди Кадио. Бегав, бегав и накрај стигнав таму кај што ми е местото. Само едно ќе те молам. Што бе, Крсте? Ако може да ја доведете овде мајка ми, да се простам со неа пред да ме ставите на бесилка. Ештреф, тука е мајката? Тука е. Дај вам. Кај е мајката? Тука е. Пред врата? Ого, донеси ја. Сега ќе видиме, Крсте. Еве ја мајката, ефенди Кадио. Дојди, мајко, да се простиме, оти на бесилка ќе ти одам. Аме, слушай, аме, слушай, Музафер, Музафер, тушто! Пуштете ме, пуштете ме да го откорнам јазикот! Со тој јазик ме учеше да кранам уште од мал, пуштете ме! Слушай, слушай! Види го ти, мислиш дека ова што го кажуваш ќе те спаси од бесилка? Вистина е, ефенди Кадио, вистина. Една баба што живее до нив ми кажа дека ова овде од мали нозе го учела да кради и да биде рамја. А ти мори што молчиш? Мори детето на бесилка ќе го носат, а ти молчиш? Ти си за бесилка. Води го, тој нека лежи затвор. А ова на бесилка. И запаметете што ќе посееш, тоа ќе ожнеш. Хајде, носи ја. Хајде, бе. Хајде.